Вежбата започна пред два дена и како што и вие најавивте, тоа е и најголемата и најсложената воена вежба која воопшто се одржала во нашата земја. На полигонот Криволак повеќе од еден месец или поточно до 9 јули, 2700 војници од 6 земји ќе учествуваат во големата воена вежба, наречена «Одлучен удар». За време на вежбата, трупите од државите учеснички ќе треба заедно да изведуваат операции на Сдружени копнени и воздухопловни сили, комбинирани операции на конвенционална војска и специјални сили и борбени операции во урбан терен. Во текот на вежбата «Одлучен удар», Арама ќе учествува со два батальони на механизирана пешадија, армијата на Соединените Американски држави со два батальона од 56-та Страйкер бригада на Националната гарда на Пенсилванија, опремена со оклопни возила Страйкер, потоа артилериски батальон со сили од Литванија и од Црнагора и македонски и американски хеликоптери. Сојузничките војски на Криволак ќе вежбаат и специјални операции во кои ќе бидат вклучени тимови од специјалните сили на АРМ, зелени беретки од 19-та група на специјалните сили од Националната гарда на Соединетите Американски држави и тимови од специјалните сили на Албанија и на Бугарија. На воените маневри ќе има вкупно 26 настани, 96 задачи и 13 тактички вежби со боево гаѓање, со пешадиско оружје, со артилерија и со хеликоптери. Инаку надлежните велат дека војските ќе користат обична конвенционална муниција, но не и зрна со осиромашен ураниум. Инаку војниот маневар е организиран во партнерство со армијата на Соединетите Американски држави и е дел од комплексот вежби на Европската команда на САД Cyber Guardian 19 во Црноморскиот и во Балканскиот регион. Оно што е интересно е дека на 17 јуни над Криволак во вежбата ќе учествуваат два американски ловци F-16, но и стратегиски бомбардер P-52 Stratofortress, кој представува едно од најмоќните оружја во арсеналот на летала на војската на САД, бидејќи примарна употреба му е да пренесува нуклеарно оружје. Оваа најголема војна вежба од осамостојувањето доаѓа во период кога повеќе од половина земји во своите парламенти, половина земји членки на НАТО во своите парламенти ги ратификуваа протоколите за прием на Северна Македонија во НАТО. Според некои воени аналитичари, најголемата придобивка за НАТО од членството на земјава е токму полигонот Криволак, кој важи за еден од најдобрите од таков вид и најголемите, се разбира, во Европа. На крајот на ова јавување само сакам да најавам дека утре екипа на телевизија 24 ќе биде присутна во Криволак и ќе направи репортажа од текот на активностите на воената вежба која таму се одржува, а се вика «Одлучен удар».